Господине министре, темата е саморегулација на медиумите во Македонија, Балканот и во Турција. На кој начин медиумите во Македонија треба да се саморегулираат? Мислам дека ова е една од најзначајните теми која што се однесува на стандардите на професијата новинар и професионалното новинарство во целина. Знаете како, најдобра изрека е онаа која што многумина ја применуваат што работат во оваа професија, тоа е што помалку регулација, тоа подобро, или што повеќе саморегулација, уште подобро. Државата е тука за да овозможи амбиент медиумите да функционираат ослободени од било какви влијанија. Меѓутоа, квалитетот на новинарската професија зависи од самите новинари, медиумите и медиумските работници. И токму затоа, кога само регулаторните тела, оние што меѓу себе ќе се регулираат и ќе укажат каде има дефекти, каде има појави на лажни вести, говор на омраза и така натаму, и при тоа ќе се обидат да ги елиминираат таквите појави, добиваат најголемо значење во јавноста. Јавноста има потреба да ја врати довербата и во медиумите, и во политиките, и во начинот на функционирање на системите. И од тие причини саморегулацијата е многу значајна, која што ќе овозможи и јавноста, и граѓаните, гледачите, слушателите, читателите да препознаат што е квалитетна и точна информација, а што е невистината или лажна информација. Јас очекувам дека на оваа конференција, бидејќи тука се собрани врвни имиња експерти од нашата земја, од регионот, ќе се проговори, ќе се разменат многу искуства, бидејќи тие многу значат. Секоја држава има различни специфики на тоа како се справува со овие проблеми, меѓутоа суштината е една и заедничка, а тоа е преку саморегулација да се дојде до вистинско и професионално квалитетно новинарство. Дали треба порталите да се саморегулираат или потребно и државата тука да се вмеша во нивната? Знаете дека на оваа тема подолго време се дискутира. Јас во името на владата неколку пати сум кажал дека сме ние подготвени за сите иницијативи што доаѓаат од професијата да разговараме и да ги дебатираме. Ставот на новинарите и на медиумските работници е различен околу ова прашање. Некои сметаат дека порталите и тој слободен простор на интернет сферата не треба воопшто да биде предмет на било каква, дали регулација или саморегулација. Некои сметаат дека треба да има некакво евидентирање на порталите. За токму на оваа тема во тесна соработка сме и со Европската комисија и препораките што доаѓаат од таму, бидејќи оваа ситуација е отворена за дебат и дискусија и во сите држави на Европа. И затоа сметам дека многу внимателно што и да се прави, треба да се оди во насока на тоа никако да не се загрози слободата на овој дел од медиумскиот простор. Актуелно е сега така наречената нотификација на порталите, која што веќе во некои држави функционира. Тоа значи дека тие мора да имаат свој идентитет, еден вид на своја лична карта, да објават импресум, жиросметки, едноставно да функционираат на пазарот, но ништо повеќе од тоа. Не велам дека и во Македонија тоа ќе се случи, но очекувам навистина плодна дебата за да видиме како ние да се поставиме околу ова прашање и да помогнеме оваа сфера да добие на квалитет и на професионалност, а при тоа никогаш да не ја загрозиме слободата.